Факт е дека и Македонецот, и Албанецот, и Турците, и Власите, и сите останати граѓани во Македонија имаме иста мака. Кога велиме дека е тежок животот по однос на егзистенцијалните прашања, по однос на оној лош животен стандард кој што го имаме, исто го чувствуваме тоа. Исто размислуваме како ќе помогнеме и прехраниме дома семејство, исто размислуваме колку ќе заработиме, што ќе оставиме на нашите деца, исто размислуваме дали навистина некој ќе бара од нас корупција за право кое што ни следува или мито, или ќе можеме тоа да го оствариме согласно законите кои што владеат. И кога ќе се доведеме во ситуација да заклучиме дека во државата нема систем, тогаш граѓаните велат: јас навистина можеби и со овие финансиски средства кои што ги имам ќе одам да живеам надвор, затоа што таму некаде ќе ме почитуваат и нема да ми се случува ова што ми се случува. Мора да застанеме со таквите политики и мора да сме свесни дека кога маката е иста, решението треба да биде исто за секого. Не можеме ние по ниедна основа да ги делиме граѓаните и кога ќе имаме ние влада, ќе треба да размислуваме буквално како на секој еден човек кој што се труди, кој што работи, кој што егзистира во Република Македонија, да му помогнеме. Нашата цел е да ја вратиме довербата дека Македонија може да биде функционална држава.